Добро вечер. Недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евтов, почитувани гледачи, а вие сте на Истинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 74 до 75 минути, вие јас имаме право да знаеме истината. Вечер во интервју со Оливер Андонов на тема што се случува во МРДПМН или како вели. Никола Гуревски нема да се вклучи во процесите на разврски во МРДПМН, Панче Тошковски, Наке Кјулев. Тие две групации на Синишели на застава филм групацијата Империја 1 и Империја 2. Всушност една политичка анализа, едно политичко интервју со мноштво на ексклузивни информации, останете со нас, погледнете го интервјуто и сигурно нема да се жалите. Добро вечер, Оливер Андонов, прв човек на фракција во ВМРО-ДПМНЕ. Добро вечер, господин Евтов, благодарам на поканата и во име на фракцијата. А во колку? Во име на тројца? Па не се тројца, зашто тројца? Поише, вие не броите колку не има? Да. Да? Па сега видите, во политика се брои, генерално. Така да, политика се силата, броят членовите силата... на политичката партија, а фракцијата нема членови. А на што сте всушност фракција? Еве, например, што вие би биле фракција во ВМРО-ДПМНЕ? Што би фрактурирале? Еве? Конкретно да ме прашам. Тоа е политички термин за несогласување со политиките на Мицкоски и неговото абсолутистичко и недемократско однесување, значи, и уривање на статутот на ВМРО. Значи, вие имате проблем со статутот и со абсолутистичко владење. И со политиките на ВМРО. И со плюс политиките. Така. Па тогаш вие не сте фракција, вие сте нова политичка партија и нов политички субјект. Бидејќи ако не согласувате со овие работи, вие не согласувате со се. Значи, во функционирањето на Мицкоски. Добро, точно во функционирањето на ВМРО-ДПМНЕ под Мицкоски. Дете, вие бевте министер во влада на Никола Гуревски. Сега да си бевте во ВМРО-ДПМНЕ, ќе си имавте ограничен мандат од 100 дена. Не еден ден да биете. И тоа два пати можевте да биете. Можете да биете Наке Кјулев на квадрат. Што се вели? Може би, ако... јас не сакав да го предадам мојот интегритет за да бидам министер. Што вреди повеќе од еден интегритет човечки, професорски, политички, отколку... Господин Дорнов, ако вие сте го продали интегритетот за еден ден, тогаш за 100 дена 100 пъти ке сте можели да го продадете. Значи, тоа е инвестиција 100 пъти по-голема од еден ден. Значи, еден ден се содржи 100 пъти во 100 дена, а ако се 200 дена, тоа ше 200 пъти. Гледте Емил Димитриев, година и пол дена истара. Значи, јас бев еден ден... Премиер. Јас еден ден бев во политичка влада на ВМРО-ДПМНЕ, за да бидам дополнителен заменик министер. Затоа што партијата од мене тогаш тоа го побара. И ова сега ме враќате назад на објаснување на работи добро, кои веќе сме ги дефинирали. Дефиниравме дека сте успеале и во тоалет дојте во тие еден ден и чадор да ви напрат. Тоа веќе го имаме дефинирано. Да, тоа беше ваш мајтап кој го вадевте од секвенца, но исто така дефиниравме и дека сум решил еден куп прашања кои некој за 100 дена не може да ги реши во МВР, да, во еден ден, затоа што имаше намерно оставени дупки каде што некој требаше да се препнува. Е, што сте решили еден ден? Или, па, нема да го искоментирам тоа. Сменивте штекери, веројатно. Нема да го коментирам тоа. Две сијалици, две сијалици, две сијалици. Нема да го коментирам тоа, мислам, може вие во студиото да менувате, бидејќи ваше студиото може не е на Андонов, за да ме врат да го работи. 24 часа Андонов, толку може да се направи. Сосема доволно тоа што требаше да го направам, јас го направив и во тие 24 часа. Мене не ми треба 15 дена да формирам кабинет, ја кабинетот го формирам во првите неколку часа. Добро, Андонов. И да дообразложам, ако дозволите, значи, не за прашањето за еден ден министер, кој постојано ми се натура како можам некоја негативност, да се вратам на она што беше вашето прво прашање. Првото прашање беше зошто фракција? Добре, ке објасните, тоа е нели суштината на мислите, и вие преко анализа на тоа што ќе правиме, ке објасните зошто сте фракција? Добро. Ке имате дисконтинуитет, нели, од политиката на ВМРО, на СДСМ? Не, дисконтинуитет од политиката на Мицкоски, но не идеолошки дисконтинуитет од идеолошкото ВМРО да помене. Андонов, например, кој би можеле да бирате, би биле Наке Кјулев или Панче Тошковски? Ниедното, сакам да си видам Оливер Андонов. Добро е, ако би можеле да бирате. А не сакам да бирам. Мислам, бидеки, погрешни примери ми давате за бирање. Да речеме ВМРО, секојаш ги нарекувале МВРО. Бидејќи суштината на функционирање на таа политичка партија е во користење барем во два случаи. И големот уво, и преступувањето 2015 година во користење на ресурсите на македонската полиција. И пежоративно, нели, не се нарекува ВМРО, тука се нарекува МВРО. Тоа од Гордана Николовска. Да, од преслушнуваните материјали. Од целиот тој шинел на луѓе кои се гледат како министри за внатрешни работи, Мицкоски го избира Наке Кјулев и сега го избира Панче Тошковски. Зошто во првиот случај Наке Кјулев, во вториот случај Панче Тошковски? И кои се едниот и другиот? Е, сега, ова јас тоа ќе го образложам како анализа,
Не значи дека би сакал да бидам едниот или другиот. Уште еднаш повторувам, во ниједен случај не би сакал да бидам на нивно место. Затоа што немаме дури ни идеолошки, нити политички светогледи такви. Како немам таков светоглед како што ти имам. Предпоставам дека не сакате ни Гордана Јанкуловска, не сакате ни Сашо Мјалков, не сакате Никол Груевски, не дај Боже. Мицковски, нели? Е, па веројатно Мицковски, чим стана фракција лидер, сакате Мицковски да видите. Не, Мицковски треба да се тргне од партијата. Тоа е иманентната задача на фракцијата, за да може партијата да се демократизира и да постане, да стане нормална политичка структура, бидејќи Македонија треба да оди кон Европската унија и да лета со две крила, не може со едно крило. Дека партијата сега не е нормална политичка структура? Да. Ајде така ќе го дефинирам како вие што го кажете. А начело на таа ненормална политичка структура? Стои ненормално раководство, ете. Да продолжиме во истиот контекст на дефинирање на поема. Ја мислам, Миле Зечевич, ваква изјава не би дал за Мицковски, за Вамородо, па мане... Па, Бога ми, тој не би дал, они може би за истата политика работа. Ти се на истата политичка страна, не сум убеден дека се на различна политичка страна. Тој сигурно не би дал таква изјава. Мислам дека се на иста политичка страна и со исто водство. Значи сега генерализираме... Односно, политика. Политика. Значи сега генерализираме. Панче Тошковски, Наки Кюлев, а вие не сакате да биете кон нив и се што го кажувате за нив, всушност го кажувате идеолошки, политички, а не како желба, како а желба, не како желба да бидам на нивно место. Да бидете мали Панче или, или мали Наке. Никогаш, и тоа е најодговорно го кажувам, хипотетички да се случаше Бицковски да понуди да бидам министер за внатрешни работи и во техничка влада од Студена, јас ќе го одбиев тоа. Бидејќи задачата на тој министер... Не ви сметаше, например, не ви сметаше ој министерот за внатрешни работи кој заврши Митко Чавко во затвор, гледате, ви смета Наке Кюле, ви смета Панче Тошковски, но... Не се работи, Митко, дали Митко Чавков, Митко, значи внатрешните... Дури бевте суди. Дел, бел не на иста екипа... Да, точно, бевме, тоа беа, но тоа беше пред јавноста дека сме иста екипа, внатре имаше еден мал милион, да кажам, судири и по однос... Фракција. И по однос, не... Зато еден ден сте траеле. Благодарам многу, господин. Зато еден ден сте траеле. Се вие ми освестихте мене дека јас еден ден сум траел, само затоа што и таму сум бил фракција. Значи, ако бевте двојна фракција, два дена ке траете. Па не, може би требаше да видиме и тогаш повеќе денови фракција, за да ја преземеме партијата. Ајвар се прави два дена. Првиот ден се печи, вториот ден се... Да, политичката структура... Се пржи, вториот ден се пржи... Да, и тој ден се мачка на леп. И се мачка на леп. Виден ден, вијак помал со Дајвар прави. Значи, вака се... С негото Скопје, што падна појше трајаше. Ние како... Значи, јас можам да ве замолам, нели тој мајтап што го упорно се обидувате да го наметнете... Ја го прифаќам и како обид за еве малку до седма минута е дозволено. Да ја релаксирате публиката која не гледа, така да еве прифаќам еден таков. Сакам да ги прикажам политичарите малце во напоинако светло, бидејќи на луѓето им збокти са од сериозни политичари, државотворни. Ние државата ја изгубивме, а имаме цел куп на државотворни политичари изминатите 32 години. Господин Нефтов, ние немавме државотворни политичари. Ние имавме политички аутисти, кој никогаш нема автохтона политика за Македонија. Ако јас прифатив поради моето членство во ВМРО да бидам еден ден начело на Министерството за внатрешни работи и потоа да преидам како дополнителен заменик министер, јас тоа го прифатив сметајки на идеолошката основа на ВМРО да помене и мојата улога во тој момент. Не познавајки ги некој од внатрешните ситуации, Добре, и случувањата во партијата со која се судрив кога влегов во МВР. Добро, Андонов, се извинам. Ајде, ке дојме до Тошковски и до Наки Кюлев. Ке се вратиме, мислам. Да, мислам, да, ке дојдеме, бидејќи го отворивме, тоа е клучно сега, бидејќи таму има прекомбинација на разузнавачкото, на полициското милје, и тоа упатува на некој внатрешен конфликт кој се случува во Белата палата, некој грч, некој страв да се има контрола во Белата палата, бидејќи едното крило е близко до Мицковски, но е близко. Ке дојдеме. Значи ке дојдеме, значи затоа значи, што таму не е баш така да го едноставно поделиме тој. Да, бидејќи гледате и Јанушев се враќа, Игор Јанушев се враќа во членство во извршен комитет.
па и Сања Божиновска. Сања Божиновска ја внесува. Ја внесува во рудник. Тоа се структури. Значи, тоа се сериозни енергетски и се сериозни политички. Тоа е олигархиско-политичка структура. Политичка структура. Така. И тоа е основата против која фракцијата во основа се бори во Ефтов. Океј, ај вака да почнеме. Значи, Наки Кюлев е дел на застава филм групацијата. Мене постојно ме прашат која е застава филм групацијата. Наки Кюлев, не велам Наки е застава филм. Наки Кюлев е дел на застава или на завиша филм групацијата. Групацијата која лавира, била блиска до Сашо Мјалков, била блиска до Георги Иванов, била блиска до Александар Николовски, вториот човек, или Радмила Шекеринска во ВМРО ДПМН, и во еден временски период е блиска и до Христијан Мицковски. Пред 5 до 6 месеци од видни амбасади во Република Македонија доаѓа сигнали дека на Мицковски му е сугерирано да се дистанцира од таа групација на завиша филм. Ја знам групацијата. Таа информација. Дали Мицковски покажува нови начин конструктивност и кооперативност до меѓународната заедница, која го дефинираше како лажен продавач на автомобили, за кој не кажува колку трошат, како трошат и дали се добри. Тоа воопшто е изјава на Джеймс О'Брајен. Да, ама воопшто не покажува кооперативност и тоа можете да го видите дека на една национална телевизија во интервјуто упати директен одговор кон господата О'Брајен и Ескобар, дека додека е тој председател на ВМРО, нема да има промени уставни и промени, што значи промени на политиките на ВМРО по однос на нашето членство кон Европската унија. Може би никогаш. Ако, може би никогаш. Па, секако тој сами утврди дека нема да замине од партијата, нели дека долго ќе го гледаме во политиката, што алудира на тоа дека и по изборите планира да остане во партија. Ова е повеќе моја порака до членството, другачи да ја гледаат неговата изјава. Но пораката до Мицковски, а ќе се вратам на она што го спомнавте анализа, пораката до Мицковски е јасна. И моето прашање до него е преку вас ќе дозволите да биде поставено преку вашата емисија, дали ќе си замине од ВМРО ДПМН заедно со сите негови клиентелисти и полтрони кои денеска представуваат раководство на партијата, откако нема да формира влада по изборите на 8 мај. Зошто? Затоа што основната, иманентната цел на секоја политичка партија и структура е да дојде на власт. Не да во наводници победува или да учествува на избори, туку да дојде на власт. И тоа е моето прашање до него. Е сега, ако дозволите да се вратиме. Ке се вратиме. Која е платформата и стратегијата на Мицковски? Знаете, имаше одредена најава, која беше пласирана преку медиуми блиски на ДУИ, па имаше посета на Сдружената албанска опозиција на Америка, па тамо Едвард Джозеф излезе со одредени ставови дека треба да се подпише нон-пейпер, каде што албанската Сдружена опозиција ќе прифати дека нема да коалицира со македонски субјект, кој во првите 6 месеци по завршување изборите нема да го реши, нема да ги реши уставните прашања и да го прифати францускиот предлог како составен дел, односно Бугарија составен дел на уставот. Глете, тоа не се случува. Не само што не се случува, туку Мицковски успева една цигла од зидот на таа владина коалиција, која се вика Арбен Таравари, да ја извади. Тоа покажува дека... Мислите дека има план Мицковски? Па не, тоа мене не значи... Не. Тоа значи дека на теренот делуват најмалку две структури. Ако едната е проамериканска структура, втората може би да е проамериканска структура која се спротиставува на официјалната американска политика, не сакам да влегувам во некои теории на руска или на било каква друга структура. Значи, сакам сите овие работи да ги поставиме на маса. Во една од вонредните политички анализи за мембари, кажав дека имало две средби на припадници на Синиша, односно на завиша филм групација, со Красимир Каракачанов на улица Витошка во центарот на Софија. Број 5. Да, во центарот на Софија. И дека таму е договорено Каракачанов да има подршка на ВМРО ДПМН во внатрепартиската битка во ВМРО БНД и по победа на тие внатрепартиски избори даде изјава дека тој е подготвен да се смени францускиот предлог или бугарскиот предлог и ВМРО тоа да го користи на изборите на 8 мај. Дека може да влезе во процес на менување тоа да биде порака кон нивното членство. Јас имам слична информација како вашава, малку се разликува од тоа, дека такви средби имало, значи во Софија, но
тоа биле средби кои се однесуваат на напротив подршка на националистички исти такви кругови, односно соработници на Мицковски, кои треба да предизвикаат дополнителни проблеми по однос на состојбите помеѓу Бугарија и Македонија. Што подразбирате? Например, ние имавме пред десетина дена чесување на Гоце Делчев, да. И ова година помина без никакви инциденти. Ве секјате што беше минатата година. Па се чуваше гробот, па на граница, па се правеше. Па се сакате... никој од Бугарија не тргна да го прави тоа. Па добро, и од Бугарија, од македонска да. Страна, нели? Ама, исто, исто како ова... Од наша страна пак ова... имаше изблици, нели, еве, Гоце наши, така? Исто како ова ситуација со пасошите. Беше северна, не признаваме, нема да земе пасоши со северна, зема овие од СДСМ пасоши, остана овие од ВМРО-ДПМН или мицковистите кои не земат пасоши, сега се сетија дека треба доаат на одмор и дека треба даваат пасоши, а нема пасоши, оденаш Панче Тошковски, кој е припадник нели на екипата која вели никога северна, сега вика горди македонци ке ве правиме, ама, и ке ви делам налепници со Северна Македонија, ама нема многу да чекате, еден месец ке чекате. Добро, што направи од вашата партија? Ама што направи од вас? И вие тоа го голтате. Ама не ние. Добро ти е, вие сте. Вие малце ко фракција. Вие другите поише, вие малце. А јас ви гарантирам дека во партијата... Вие налажиче, а они со црпалка, со кутлеча што ви рекле. Не, воопшто не голтам. Ви воопшто не? Не. Што живеете ако не голтате? Ние живееме од она што... Од љубов кон ВМРО. Не, од љубов кон татковината. Од љубов кон ВМРО 120 години ова држава стенка по таа љубов кон ВМРО 120 години. Ние имаме љубов кон татковината, а ВМРО ДПМН е различно од она што е ВМРО. Историско. Па затоа вие сте били во ВМРО-НП. Вие усвари сте ги извртиле сите ВМРО за да видите кој е вистинското. Не, ние тогаш во ВМРО-НП поради други причини. А со Мицко колега бевте во ВМРО-НП беше? Па не се сеќавам да ви кажам, го немаше тогаш, не беше активен. Не беше видлив или не беше во ВМРО-НП? Мислам, доаѓаше ми се чини таму, ама не беше видлив. Ладо, момче со начарчиња. Јас не можам да се сетам на него во тој период. Дончев бил пратен. Не можам да се сетам на него во тој период. Кочо Андуша викат и така. Очигледно дека неговите линкови со политичката олигархија се долготрајни и цврсти, така да кажам. Очигледно е дека и неговото доаѓање на чело на ВМРО-ДПМН беше организирано од политичката олигархија, која исто така јас не сум го знаел во тој период. И нормално е да човек во текот на животот осознава работи и нели не сме исти како пред 20 години и денеска. Кој го носи него? Кој го носи него? Вие сте тогаш во ВМРО-ДПМН? Тој е 2015-та, 2016-та година. 2017. Тој веќе 2017 година станува генерален... Така е, генерален секретар во оној извршен комитет, кој последниот извршен комитет на Груевски, кој го формираше и го постави за генерален секретар и директор на ЕЛЕ. Плюс носител на листа за локални избори во Град Скопје, за советничка листа. Која ги губи катастрофално изборите? Точно. И он преживува, Мицковски преживува. Еден од ретките кој губи, значи, и губи изборите и преживува. Наративот на Мицковски во тој период не беше исти како денес. Како беше наративот? Значи, тој тогаш беше патриота со проевропски тенденции и имаше многу негативно мислење и негативни зборови, да не се изразам на друг начин, кон некој кој денеска му се многу близко до него. Значи, патриот... Така што очигледно беше патриот на батерии. Или лајт патриот. Во тој период Кока-кола, дури кога би рекол Кока-кола Стевија, еве да речеме. ВМРО-вец Стевија, пошто тој е модерн, тој е здраво. Овие зерото може да има химикалија, Стевијата била на природна основа, на природна, бидејќи на водно се качува. Да, нели вежба. Во теретана и во време на корона, па го спасуваат потоа. Ова екипа сега што ја носи Панче Тошковски, шефови на кабинети и така натаму, тие го спасува во време на короната. Да, ама ме враќате на ресторан Чардак и така натаму. На еден друг момент ме враќате. Токму тоа сакав да ви го кажам, кога ме прашавте за тие двете групации во ВМРО-ДПМН, пошто се клучни. Да. Во ВМРО-ДПМН вие денеска можете да видите во составот на кабинетот на Панче Тошковски луѓе од двете групации. Мешавина. Зошто е тоа така? Шприцер направија. Значи, што и да направил Мицковски во однос на ветувањата некаде, односно добиените пораки, тој нема храброст, нити можност тоа да го реши внатре во партијата. Тој да имаше храброст и да ја демократизира партијата, тој ќе прифатеше многу предлози кои ние како фракција му ги изнесовме и му ги дадовме во јавноста, со него не можевме да се видиме. Тој да реформираше партијата пред 2 години премиерка беше. Тоа сум убеден. Значи, после Зоран Заев... Тој требаше да има фракција.
Нема ше да има проблем во партија. Вие ни фракција ќе правите, ни ништо. Зошто да правите фракција? Сеќате тамо пред Белата палата во некој кафич, ке чекавте Мицковски да излези некоја функција да ви, да ви даде? Не, не знам дали баш така ќе беше, затоа што, знаете како, господин Нефтов, основната моја тенденција беше наметната од страна на Мицковски и на ВМРО ДПМНЕ да се борам во партијата сега. Јас никогаш не сум имал амбиција да бидам функционер некој голем во партијата или да бидам министр. Вие всушност требаше да имате вие всушност како Оливер Андонов требаше да имате функција прв човек на внатрешно разузнавање во ВМРО ДПМНЕ. Не, зошто внатрешно? Кога постоело тоа внатрешно? Па добро, тој не беше така како формализирано, но генерално бевте и шеф на сите овие комисии. Точно, го е председател на сите комисии. На сите комисии и делови на тие информации вие ги достовувате на Мицковски. Така ви ја вадат првата афера. Тоа беше измислена афера заради моја отстранување. И овие токму од оваа групација од овие две или неколку групации кои се во врвот на ВМРО ДПМНЕ. Значи, видете се. Токму тука и тргна судирот, затоа што ако некој размислува за тоа дека партијата мора да биде поставена на, јас ќе употребам термин законска основа, односно на внатрепартиските акти, на статутот на партијата, да биде втемелена партијата и да се почитува редот во партијата, тоа значи да се почитува и работата во партијата како да е државна институција, бидејќи партијата не е надвор од државата. Само да дообразложам, простете го, Фенефтос. Значи, малку ме прекинуват и пак се враќаме, може би интересно за граѓаните, ама треба да го образложам тоа образно. Ама ова е клучно, знаете. Панчо Точко си е на Кекюлев. Ама тоа, токму тоа го зборувам, тоа сакам да го кажам. Кога јас сакам да имаме таков ред и да во партијата се знае кој што работи, зошто работи, да имате контрола комисиите, не контрола над комисиите, него контрола над креирањето на политиките како политики, да се креираат политики од комисиите. Вие да имате став стручен на комисиите по одредено политичко прашање, стручно прашање кое може утре во парламентот да се покрене врз здрави основи. Некој не му одговараше тој и очигледно сакаше партијата да ја изманипулира и да ја доведе во денешна состојба во кој имаме абсолутистички момент. Дел од тие структури беа токму овие кои вие ги викате завишафил. И тие беа насочени кон уривање личностно и на мене и на многу луѓе. Тогаш во партијата, комисиите ден денес не функционираат откако јас заминав. Кога заминавте? Значи, јас заминав дефинитивно 2019 година од комисиите, 2020 година се дистанцирав и од политиките на Мицковски. 2018 година, завиша филм групација, преку своји играчи на теренот, воспоставува релации со Лјупчо Палевски Палчо. Тој е пред референдумот. Каде што вториот човек на партијата, каде што новинари под контрола на вториот човек на партијата. Тоа сакав да го кажам. Каде што играчи на завиша филм групацијата Ѓорги Иванов, па гледате, дали ја гледавте изјавата на Ѓорги Иванов пред два месеци, кога со грч на лицето објаснува колку е продадено името. Но она панел дискусија. Јас тога сватив. Сега се сети да го кажа. Да. Па Киро, па еден негов претходник мисли на БЦ, па на Любомир Фрчковски, така значи, тоа е па на Зоран Заев завршува. Мислам, ја во моите анализи го правам растур систем, Зоран Заев и политиката. Тоа, луѓето кои се мембари го знаат, меѓутоа, тој грч на лицето на Ѓорги Иванов, знаете, ние заборавивме што значеше Ивановизмот во Република Македонија, кој требаше на 27. април требаше да прогласи вонредна состојба и само интервенцијата од Виена, од ФОКите, од Соединетите Американски држави, ние генерално во држава забораваме и со кратко паметење се однесуваме кон собствената држава, затоа и поради немање на меморија, историска, институционална, сме во ваква состојба во каква што сме. Кој ги воспоставува релацијата на Мицковски со Лјупчо Палевски Палчо? Тоа е та синиша завиша филм групација и мислам дека таму учествуваше Лјупчо Златев во таа работа. Тоа најотворено кажувам, бидејќи тие се обидува мене да ме вклучат во една прилика, ова не сум го кажувал досега, пред јавноста ќе го кажам, се обидува еднаш мене да ме вклучат во таа работа, една средба се реализира и кога јас видов која е приказната тука, како се обидуваат да изиграат во целата работа, дека дури и Палчо мислам дека имаше идеја за продавање на информации на тие прислушувани материјали. Тргување. Тргување.
А очигледно беше дека Мицкоски сака да биде во тие кругови, во тие води. Некако, знаете како, тоа природно се чувствува. Джеймс Бондовски стил. Не верувам дека природно се чувствува, но во недостиг на... Джеймс Бонд од машински факултет. Знаете како, господин Евтов, ама тој не пие мартини, пие брлја и пие сега веќе квалитетно нешто, предпоставам. Веројатно виски, не знам што пие. Мислам, не ме интересираат неговите лични хедонистички побуди по прашање на алкохолот, секако и по други прашања, но сакам да укажам на тоа дека тој начин на размислување, дека нешто треба задкулисно да се прави, дека треба да се користат разузнавачки методи во работа. Тоа е 2018. Тоа беше основниот судир во кој дојдовме. Тоа е 2018 година. Да. Референдумот на 30 септември 2018 година. Љупчо Палевски Палчо подоцна станува генерален секретар на Глас за Македонија, на Сол за Грчева, така? Па да, мислам дека Сол за еден денес комуницира со Мицкоски. Па добро. Интензивно. Една од работите или дел на они фокус што е на одење во диаспората, помош на диаспората, средство од диаспората. И Тодор Петров е вклучен тука и така, има многу чудни луѓе тука, у наводници чудни луѓе кои се појавуваат. Одеднаш синот на Сол за Грчева станува играч на бугарската политичка сцена да спасим Софија, или тоа е невладената организација, која всушност победува на изборите во Софија. Никој тоа не го третира, гледате, Силенцио Стампа, што се вели во Република Македонија. Медиумите под контрола, значи политичката и енергетската олигархија, сите медиуми ги јавнуват и му ги стават на располагање. А енергетска мафија, така ќе го дефинираме тоа, барем од наш видокруг на работите, и точно е, тука сте во право, сите медиуми скоро се ставени, скоро сите, не сите, абсолютно, но четири клучни медиуми имаме во државата кои се ставени полно под контрола на Мицкоски. Дури сум изненаден во наводници, ќе кажам, што македонската телевизија дури по последно време доста предничи. Мислам дека ќе се изедначи со Алфа во тој дел. Абсолютно. Првиот човек на македонската телевизија е дел 12 години е директор на 12 години. Тоа ја не знам дека да бил досега 12 години директор на. Не беше ни Матеја Матевски, ни Анте Поповски, ни Бардови на. Значи таа телевизија, тоа сме окажувале во емисијата за мембер, еве сега за сите гледачи, тоа е дел на таа кафетин коалиција. Чадорот на таа кафетин коалиција е поранешниот амбасадор на Америка во Република Македонија, Филип Рикер, кој е пензиониран. Тука е Никола Димитров. Тука е човекот кој сакаше сватот на Георги Иванов, кој сакаше да биде ректор на Скопскиот универзитет. Тука е докторката Софијанова. Тука е Маријан Цветковски. Тука е Живко Мукрето. Значи, тоа е дел на таа кафетин коалиција, каде што кој се протеже на Христијан Мицкоски. Тие прво се залага сите во иста влада пред 6 месеци, тоа. Да, за да го спасат политички. За да може да го спасат политички. Политички спасат, треба и сега гледате во ек на конфликтот внатре во Алијанса на албанците, тие помагаат на министерот на Таравари. ВМРО-ДПМНЕ отворено го помага Таравари, не министерот на Таравари. Апсолутно кој дел на Таравари. Да. Говорам за дружба на Мицкоски со Таравари имаше амплитуди на однесување, на пример. Тие беа исклучително близки пријатели во еден период 19-20 година, каде што Мицкоски му советуваше на Таравари да не ги слуша нашите стратешки партнери. Американците. И дека ако ги слуша нив, никогаш нема да го турне дуи од власт. Ја бе фрапиран од таквите состојби, од таквите изјави на Мицкоски, бидејќи не се работи тука за слушање, тука се работи за усогласување на политиките со нашиот стратешки партнер. Ти го напаѓа Таравари зона Кукевото, но тоа потоа ќе беа дел на се тоа можеме да го земеме токму во сферата на она разузнавачка активност во која можеби му овозможија да биде компромитиран и корумпиран Таравари, за да има зашто да го држат. Добро, согласувам на ВМРО да помене, Таравари победо на изборите. Точно така, ама тие... 2021. 2021, тогаш почнаа да ги отоплуваат односите, бидејќи требаше да се... Нивниот план беше да ја сменат владата. Значи, тамо преку Кјафасан се влезени и унгарски, се влезени и други пари. Добро, вие сега малце то пластично го кажувате преку Кјафасан. Влезени се на многу други начини. Се согласувам, меѓутоа не лико ке речеме влезено преку Аредон, преку Кјафасан. Влезени се пари. Значи, тамо е Илир Мета. Таму е унгарско и таму е руско влијање.
првично воспоставено 2017 година кога Гуревски ги губи изборите, кога Илир Мета доаѓа во одредена посета на Македонија и на не е тета тет средба присуствува Александар Николовски, Илир Мета ги презентира првпат анкетите и анализите на Ипсос на Марко Улјаревиќ. Марко Улјаревиќ кој ја водеше кампањата на Вучич, на Додик, после тоа доаѓаше кај нас, мислам дека кај нас водеше кампањи. Да. Мислам дека и се уште, не, се уште. Има... Иако стратегијак маркетинг, Ипсо се продадени, сите овие афилијации... Да, ама нема бриска, тоа нема никакво значение дали сменила име и е продадено. Кога Вучич оди на Света Гора со син му Данило, третиот човек е Марко Улјаревиќ. Значи, клучен човек, дел на тесниот круг околу Александар Вучич. Токму тоа, што сега вие го потврдувате, господин Нефтов, укажува на една ключен момент. А тоа е дека нашите политички аутисти, се извинувам на луѓето со аутистички проблеми... Да, се извинувам, уште една го потребувате. Јас се обидувам да не користам такви работи. Јас политички аутисти, метафорично, затоа реков се извинувам на луѓето, бидејќи тоа е сериозен проблем. Тие се такви затоа што користат туги политики. Тоа се туги политики, надворешни, не се автохтони македонски политики. И проблемот е во тоа што тие луѓе, а тука мнозина од политичките, така наречени елити, кои јас ги нарекувам политиканти, всушност се такви затоа што ја гледаат Македонија како изолирана од меѓународните процеси. Не постоиме ние сами за себе. Нели? Тоа мислам дека барем вам како искусен новинар ви е многу одамна јасно дека Македонија не постои сама за себе и дека се движи во процес мора да влезе. Што мора Мицковски да му гарантира на Таравари? За Таравари да направи една таква политичка пируета. А зошто мислите дека мора да му гарантира? Па не сте се прашале дека можеби ви го кажав пред малку компромитирање и корумпирање е во прашање? Многу, јас еден детал ќе ви кажам сега, се извинувам, и ќе бидам, може би, некој погрешно да ме свати, но ќе бидам индискретен во целата, во ова искажување моја. Се сеќавате дека настана циркус со Маријан Докас едно време, сега мислам дека е во затвор. Маријан Докас тврдеше дека луѓе од ВМРО, да помене, луѓе на Мицковски, во име на Мицковски, му има дадено пари. На кого? На него, директно, за да пишува одредени активности да преземе, да пишува за луѓе, односно да работи. На Маријан Докас? Да. Е сега, Маријан Докас го има тврдено пред. Не, Маријан таков. Не, воопшто. Маријан од Бигорски манастир, сопругата му од Бигорски манастир. Точно. Лете, много активно ме следи мене. Точно. Фина. Вие од Криопаланка познавате, предпоставам? Него го знам од Криопаланка. Познавате, така? Да. Да, него го знам од Криопаланка. Шифра Арсенчо. Шифра Арсенчо. Нема да коментираме така, ништо околу тоа. Таму, поранешниот градоначалник на Крива Паланка има своја посебна улога сега во системот на Мицковски. Така? Да. Била и затоа, веројатно, Мицковскиот комитет во Крива Паланка е поприлично загрозен и е руиниран, така да кажем, поради некои други активности кои се појавуваат таму, не само поради способноста на Николовски таму Лјупчо да работи, нели, на терен, бидејќи тој е од Крива Паланка, туку поради други работи, но да се вратиме на суштината која сакав да ви ја кажам, дека тоа е модел на функционирање. Значи, давање пари, купување љубов со пари, и денонцирање, компрометирање и корумпирање на луѓе, и потоа тие луѓе можете ги раководите во животот како сакат. Добро, тоа беше основната поента и на наречената завиша филм групација, но кога очигледно тие методи веќе немаа снага да ја завршат работата до крај, некој да не забораваме дека Александар Николовски беше еден од луѓето, па дури се смислам дека се уште кој е човек од доверба кон Груевски. Така што јас тврдев одамна дека судирот е дека е фингиран нивниот судир. Александар Николовски веројатно посекуваше да експлодира судирот на Мицковски. Тој е контролиран судир. Да, го контролира Орбан. Тој е точно. Значи тој е двоец со Кормилар. А Кормиларот е оној човек кој во Брисел пред 15 дена седеше искршен пред Шолц, пред Макрон. Тој е Виктор кој прифати, својата... кој прифати да дади помош на Украина, Украина. Безусловно, затоа што требаше и тој да земе помош од Европската унија. И од кога го изгазија и го пуштија. Ма два пати му го направија тоа. Низ Дунав. Едно по друго, два пати му го пуштија низ Дунав. Тој излезе излезе да се среќава со протестантите на
Улица. А пред тоа направи на Facebook информација во која ги криеше информациите кои ги, односно состаноците кои ги имаше во Брисел, овој со. Па тоа личина во мора да помене. Па поприлично личина на, Потемки... на сегашното одисување посебно. Тоа е Потемкиното село кое го прави. Како така. Како вели Мицковски, Джеймс О'Брајен таа изјава ја дал. Пред средба, пред средбата, со, а од кој имал средба со него, тој успел да го сменил. И потоа дојде Джеймс О'Брајен тука на 20 стори, повтори ушеднаш. И кажа тоа што требаше да каже. Таа изјава. Знаете, и се што имаме ние? Дури е поопасно вие таа изјава да дадете пред средба со лидер на опозиција. Значи дека вие со така договорена изјава доаѓате во Република Македонија. Да, ама тоа Мицковски не го разбира така. Тоа веќе не е изјава на Джеймс О'Брајен, тоа изјава на State Department. Ама секогаш било така. Зошто зашто го персонифицираме тоа дека изјава на Джеймс О'Брајен? За да објасни. Тоа е изјава на Стејт Департмент. Тоа личи на она што го поставува на Хојки. Дали Доналд Трамп знае дека сте тука? Знае дека вие сте во Република Македонија. А ја имам дополнително прашање, тоа има потреба Доналд Трамп да знае кај му се вработените во Стејт Департмент. А во мандат на Доналд Трамп Македонија го менува името? Тоа е веќе еден друг. Во мандат на Доналд Трамп Македонија го менува името, а Србија всушност на мала врата го признава Косово точно, со двојно признавање на Израел и префрлање на амбасадата и на Косово и на Република Србија во Јерусалим. Кој тоа не го разбира, не разбира политика и може да си ги лажи во Јас пак ќе кажам, тоа Росоман, се не разбирање само кај лазе во Демир Капија. Тоа е кратковидоста и непаметењето на луѓето. Тоа се случуваше пред 4 години. 2020-та тоа се случуваше кога Гренобл, како беше онај амбасадорот американски. Ричард Гранбел. Ричард Гранбел, така беше. Да. Кој беше во Германија. Кој беше во Германија, беше координатор за Балканот. И координатор на сите тајни служби така, во последните неколку месеца Доналд Трамп. Тој всушност ги доведе во Вашингтон и Курти и Вучич и ја договори работата. Се избирам. Малце да не ни избега. Од тој шинел 2018 година и имате Гордана Силјановска, која на една национална телевизија вели размислува, пошто многу сакала да талка по улици, да шета по улици. Да, многу сакала да талка и да шета, mm-hmm. Повеќе него водно тама, ако изберат, може да шета, ко верверица. И така, нели, па, велеше... Па широка е резиденција. А таа имаше едно интервју, која беше во млада, прогресивна странка, дека е детелинка на македонската политичка сцена, па ако ја изберат, детелина на водно, колку сака, мофо и така натаму, и така натаму, и имате Билјана Ванковска. А тоа е нов момент сега. Тоа е момент. Тоа е момент. Денес снимаме кеме кој ќе го види. Тоа е нов момент. Нов момент кој ќе биде многу интересен за гледање, бидејќи тука ќе имаме можеби и прашање од прашање за пленумот. Судир на пленумска левица. На пленумска левица, левица тоа што се вели. Јас ќе кажам една работа, ВМРО ДПМН господин Евтов ќе се доведе во состојба да нашите членови ќе се доведат во состојба, сите ние да треба да гласаме за вулгарно кажано, за нашиот или за нивниот комуњар, се извинувам на терминот. А мислам, Стево е ваш. Значи, више не знам чие Стево. Целата ова структура, најмногу ВМРовец е Стево Педарски. Ова е, дозволете ме, молам. Дам, тоа е статутот на Панчо Тошковски. Тоа е статутот на ВМРО ДПМН. Не, тоа е статутот на Панчо Тошковски. Точна констатација. Значи, тоа е статутот на последните измени кои се направени на 21. јули 2020 година, 5 дена после изборите. 2020. Тој е Северна Македонија. И кога па, се правдаше Панчо Тошковски? Каде што? Не знам, треба да проверам каде точно каде стои Северна, мислам дека да, во него стои Северна Македонија. Го инсталират Мицковски како Луи и како Луи 16, или Луи 15 беше и не, кој нив? Кралот Сонце, така беше. Па на Семи спрата тама може и да. На 6. Висока седми. Е сега, да. Што сакам да кажам? Толку врзано за изборот на председател. Значи, кога реков, ќе дозволите накратко, ќе го објаснам, зашто има врска и со дејсувањето на фракцијата. Да. Кога реков дека некој е политички дуставанлија, ете, и тој термин да го употребиме, кога реков дека некој не почитува статут, статутот е устав на партијата. Статут не се менува секој дневно. Кога е 2020? 2020 е последните измени се направени, 2021 на 12 декември на Конгресот. Е направен дека е тоа пречистен текст. Кај што делегатите, се бирани од него. Кај што завршува драмолетката на воспоставување на со мериот коалиција. Не, тоа ќе се вратам на тоа, сакам тоа да го објаснам заради членството на партијата, ако ми дозволите, но сакам друго нешто овде да кажам. Овој статут на ВМРО-ДПМНЕ е искористен во вчерашната одлука, односно
оглас, јавен повик, кој извршниот комитет го распишува во однос на кандидирање за кандидат на председател на државата од редовите на ВМРО-ДПМНЕ. Добре, Дуно. Зошто го кажувам тоа? Кога истекува тој конкурс? На 21 февруари. 21 февруари. Е, сега. Сигурно. Ако ви се кандидира Таравари, а единствена шанса ВМРО да биде сигурен победник ако биде направена некоја коалиција околу Стево Пендаровски. Ја помислам дека го наведувате Христијан Мицкоски да се откаже од Силјановски и да го кандидира Таравари. Ако Христијан Мицкоски слушаше што сум му кажал, ке беше два пати премиер до сега. Па, веројатно да. Два пати премиер до сега. Убеден сум дека нема да послуша, да. Затоа што ке иде со значи, Силјановска. Со Таравари би реализира Псејо Албанец за председател. Гледате, албанската опозиција сака... Па не само албанската опозиција, не сум сигурен дали тогаш само албанската опозиција би гласала, ќе да гласат мнози на тогаш. Сака да ја замени тезата, но тогаш... од Псејо Албанец за премиер 2020 дуи во Псејо Албанец за председател. Но тогаш има друг проблем. Како тогаш ќе се бори против неговата албанизација на општеството. Само Тала Џафери, Али Ахмети се албанци. Овие не се албанци, да. Добро, оттаму веројатно доаѓа сега. Ко вие го слушате Мицкоски, испаѓа дека излегува дека само Али Ахмети и Тала Џафери се. Сега затоа пласира во јавност една информација дека дека Таравари не бил чист албанец, кај него дома се зборувало турски. Нели Тала Џафери и Али Ахмети се луѓето кај што стикчињата завршуваат? А оние клешерчи писмоносец што ги носеше стикчињата од Будимпешта. Да, бидејќи знаете Никола Груевски е слободен граѓанин во Будимпешта, не работи за Петар Сиарто, не е контролиран од унгарските служби, не му кажуваат унгарските служби каде да седни, со кого да седни, со кого да пие кафе. Оди со пасош од било каде. Оди со пасош од било, но слободен граѓанин, нели може да праќа стикчиња кај Тала Џафери Ахмети како сака. И да договара политички структури во Македонија, така? Законски, уставни измени. Уставни измени. Па токму тоа беше дел од она што сакав да ви го кажам и како порака до членството на партијава, да не очекуваат од никола ништо. Од Никола Груевски. Да. Ке ја прашам за Груевски. Тоа, но, само да се вратам, дозволите. Не, извинам, имам едно прашање кое ми е многу клучно. Ајде. Ние дефинираме клучни прашања, кажавте го Сонев, пост никако да ги доодговориме до крај. Ајде. Ова е клучен моментум за државата, тоа. Господин Андонов. Тоа се согласувам со вас. Ова е клучен. Вите, ова држава може да... Поволку клучно е го еден ден да биде министер. Вите, па и тоа е клучно. И тоа е клучно. Тогаш беше клучно. Во ова држава. Тогаш беше клучно. Во ова држава има некога сончеви, некога шварнежливи, некога облачни денови, но сите се клучни. Сите се клучни, така. Ајде сега. Значи дефиниравме застава филм или завишавме групација. Точно? Панче Тошковски енигма. Не. И не навлегувам во делот, и не навлегувам во делот Ташко Тошковски. Панче Тошковски. А Ташко Татко. Ташко Тошковски, не знам јас кој е Ташко Тошковски, роден во Ташкент, во Узбекистан, но Панче Тошковски дел на империја групацијата. Со стравични релации, да не речам роднински, со Пелистерка. Имаме случај империја 1. Точно, и империја 2. И империја 2, кој не се реализираше. И ако Самсоненко завршува на американска црна листа, а во Ростов на Дон, фирма... А заврши на црна листа и Мјалков, кој исто Мјалков, така опатен, и Орце Камчев, кој исто така таа работа, добро. Тоа е таа групација Империја 1 и Империја 2. Империја 1 за домашна употреба, и Империја 2 за надворешна употреба. Ке ме вратам чекор назад и ке ме прашам, зошто мислите, на Дон. Зошто мислите, господин Ефтов, дека групацијата Завиша филм, како што вие ја викате, е во судир со Мјалков? Ама ова групација на Панче Тошковски е многу поопасна. Од Завиша филм групација, ама тоа е суштина, филм групацијата, тоа е суштината на времето на траење. Значи тоа е суштината на емисијата. Мицкоски се обидува сега. Таа групација, мали средни хидроцентрали, енергетска олигархија, империја групација, па поранешниот политичка олигархија. Па поранешниот амбасадор Джес Бејли во Република Македонија го заврши мандатот со порака дека треба Империја 2, Катица Јанева, всушност паѓа кога Империја 2 треба да биде реализирана. Точно. И затоа се бореа, ајде да го продолжиме тоа, затоа се бореа да ја сменат Беса Адеми, за да помине на Врховен суд обштата аболиција за сите. Не беше тоа само аболиција за Никола Груевски, тоа беше аболиција за Сашов. За сите. За сите нив беше аболиција. И затоа интервенираше нашиот стратешки партнер со давање моќ и подршка, дека тоа така не може да се одвива. Дека мора да има ред во државата. И се случува драматичен конфликт. Драматичен конфликт. И настаните кои се случија и во Врховен суд, и во Републички судски совет, па дури и во
обвинителски од совет, републички обвинителски совет, црни лист. Со американски црни листи. И дури кој се составен законот кој треба да се донесе по систем... тоа по тоа прашање кој веќе влезе во процедура. Процедура, нели владата вчера кога беше да, завчера да, го одобри веќе. Да. Значи е во таа насока. И кога мислам дека кај вас го имам тоа повеќе пати забележено дека потенцирате дека ќе има црни листи. Да, ќе има. Дополнителни црни листи ќе има. Дилемата... Бидејќи пред избори мора да се случи заштита на, на политичкиот систем во Македонија да не влезат таков тип на, на политичари кои се поврзани со политичката олигархија против која всушност фракцијата води војна. Добро, Танчо Точковски е дел на кругот околу Мицковски. Непосредниот круг. Мицковски дури признава во интервју... Па и Панчо Точковски призна дека се личен пријател. Дека се... Панчо Точковски призна во интервју за државната телевизија. Точно. На прашањата, каде што колегата, нели, ексклузивно, после 4 часа, вите, тоа беше веројатно најсрамното интервју во историјата на македонската, со многу срамни интервју во историјата на македонската телевизија, кај што Панчо Точковски не беше прашан, чекате, господине Точковски, ви влете никога северна. Одеднаш втората точка после фери демократски избори, вие да направите овие ваши членови да добијат пасоши со северна Македонија. Тоа е аутомортале за мене. Тоа е како вие па, да добро, се посипате, да се посипате со министер овој амбасадорката на Грција. А тоа е безбедносен проблем. Ковеќе вас сериозно прашање тоа. Ковеќе вас грчкиот премиер ми кажа дека смета дека негирањето на францускиот и неприфаќање значи негирање на преспански договор, тоа е безбедносен проблем на Грција, значи тие луѓе имаат задача безбедносен проблем тоа да направат. Тоа е влегувањето во меѓународните односи. Како да сте во научна фантастика, не знаете што треба да направите таму. Мали Джокица, како Мицковски го гледа светот и политиката. Добро, Јанушев го вклучува во извршен комитет. Сања Божиновска... За мене е поинтересна втората Сања Божиновска сорона. Има неколку посети на Белград, кај што е Тимчо Муцовски, Сања Божиновска и Христо Мицковски. Тоа Божиновска е представник на Рудна во Прага. Во Прага. Таа се појавува на оние протести кои се некаде против француски предлог во текот на минатата година и за прв пат гледам, дава една интервју во Фактор, дава уште неколку интервју и така натаму и почнува... А Рудна е фирма која е создадена од првишните југословенски служби 70-те години. Има две селишта во Белград. Едната е на Адмирал Гепард 14, втората е зграда нивна е таа, на Руднап, на Кнез Михайлова, кај што се сместени во главно фирми Керки и таков. Мицковски има работено во Белград? Има, точно. Во која фирма има работено? Па, мислам дека тие не се директно со Руднап поврзани тие фирми во кои тоа има работено, тие повеќе се поврзани со Хамович. Со Бухамович. Да. Синот на генералот Раде Хамович. Раде Хамович, да. Тие што се генерали... Ма тоа е истата приказка. Ама не, не, ама тие, тие не се кост, тие што се генерали. Ој таткова не работел на тенкот М-84. Не. Како? Никој гош ништо не работел. Во Хепос. Па не беше Раде Хамович шеф на кост. Тоа така пишува случајно. Кај Стефан Босотов, кој случајно подосна емигрираше во Соединетите Американски држави. Така. Кој беше кандидат за пратеник на СДСМ на изборите 98 година, личен пријател на Бранко Царенковски. Врска нема, они не се ни знаат. И Бранко Царенковски не беше дете на војна улица, така. Не беше дете на војна улица, полковник родом од Сараево. Така. Да. Така да, значи... тоа се сплет на случајни околности. Се е случајно овде во Македонија што се случува, ама најголемата случајност веројатно ќе биде тоа што Мицковски нема да формира влада. Сеја, може да се вратиме назад да дообјасниме некој работи или имаме мене, време? Имаме, мене ми е ключно. Добро. На Никола Груевски не треба да му се веру, односно не треба ништо да се очекува. Точно. Врзбазна... Ма јас тоа беше порака да која сакам да ја кажам до членовите наши. Врзбазна... Знаете што се случи, што? Господин Ефтов? Врзбазна ајде што вака. го темелите тоа? Сеја ќе ви кажам. Значи, го имам за Груевски. На јасни показатели. Го имаме за енергетската мафија, која ми е многу битно да така. Ние сега ги поврзуваме точките. Да го изанализираме. И тоа да го сведеме на 1 сат и 15 минути, добро, за да може да биде гледливо за... Така. Ние сме сега на некаде 48 минута. И јас сега 20-25 минути. Значи, вака, да го дефинираме тоа како. Сите показатели укажуваат на тоа дека Никола Груевски нити имал намера, нити во иднине има намера да се спротистави на Мицковски и преземе било какви активности во ВМРО ДПМН по однос на него на демократизација на партијата и враќање во некои нормални токови. Веројатно не биле нормални токовите никога тој бил. Може ли нешто да прашам? Премиер. Е сега. Значи ви имате проектот Даниел Арсовска, се извино. Имате проектот Даниел Арсовска. Одеднаш проектот Даниел Арсовска
одарсовска наследничка на Мицковски, ова Удбашко порталче и групацијата околу Удбашкото порталче, се извинувам ака што ви го дефинирам, сте биле во еден период и дел на целата таа конструкција. Не сум бил дел, сум гостувал. Си гостувал, да, си извинувам. Ние како значи, фракција не сме значи, дел никаде, значи, ние сме тоа, членови значи, на ГОМРО да помеш. Тој проект успеа со мудра политика од Данела, наследник на Мицковски, да ја сведат на Данела сигурен еден пратеник без кој не може да се формира влада. Е тоа е умешноста и будрата политика како ја спакува Данела Арсовски. Ама, видите, тоа... Груевски стоеше за тоа. Тоа е навистина умешност, бидејќи тоа беше целта. А тоа е целта. Па, како другачи да го гледаме? Значи, Груевски значи, си го пушта низ вода почесниот конзул на Република Унгарија. Не го пушта Груевски низ вода. Виктор Орбан. Токму така. Бидејќи... Ако е Виктор Орбан, позицијата на Александр Николовски е помокна од позицијата на Никола Груевски. Е, се, точно е тоа. Зошто? Јас имам разбирање, ако зборуваме за човечко разбирање, имам човечко разбирање за Никола Груевски кој се наоѓа таму и кој мора некој работи да ги работи така како што ги работи. Значи, тоа си е негова лична работа. Но, знаејќи дека Врховниот суд му потврди 9 години затвор, така? Ја не навлегувам после случајот без Адени. Така е. Значи, после тој случај му потврдува. Но, значи, дека ако се вратиме назад, Адени и Врховен суд е адаптиран. Тој е завршена работа. Тој е завршена. Само овие деца... Одбиена е и барањето за апела, за аболиција... Само овие деца кои го компромитираа тој случај, да не речам го изгнасија тој случај, се уште имат потреба да покажуат дека работат на тој случај кој веќе не постои. Ма тој не постои, тој е завршена работа веќе. И тоа заврши со завршување на случајот без Адени. А заврши претходно во декември месец, откако на некој му стана јасно, на некој голем играч му стана јасно дека со Никола Груевски не постои допирна точка за договор. Зошто? Зошто? Тоа беше тоа што сакам да ви го кажам. Од човечки аспект можам да го разберам дека се наоѓа таму кај што се наоѓа, но од политички аспект не го разбирам. Зошто не го разбирам? Затоа што очигледно немаше храброст, очигледно цело време ја играше играта за друг и му помага на Мицковски. И ако ги следите постовите кои ги пишува, ќе видите посредно помагање. Ова посебно го потенцирам. Кон оние наши членови и поддржувачи на фракцијата кои постојано комуницираат со нас, посебно со мене лично, и кој секогаш, ај пежоративно, шефот што ќе каже. Нема шеф веќе. Тоа е потрошена работа. Имаше една срамна анкета, која беше објавена во Фокус, каде што рейтингот на ВМРО ДПМН се мереше на два дела. Рейтинг на ВМРО под контрола на Мицковски, рейтинг на ВМРО под контрола на, Никола Груевски. Ама дали, ама толку тоа... И тоа беше дел на еден исти проект на Артанит Грубит, на Миле Зечевит ама и така натаму. Ама не само на нив, тоа му одговараше и на Груевски таа работа. Тоа му одговара и на Мицковски. Зошто? Тоа му одговара што... и на Сашо Мјалков. Токму така. А тоа му одговара... Сашо Мјалков беше на... дел од играта... И на Зоран Заев. Сашо Мјалков, точно. Сашо Мјалков беше дел од играта кога го формираше таа така наречена мериот коалиција. Кај што сите кои не се согласуваат со политиките на Мицковски требаше да бидат потрошени. А Груевски го презема вториот дел од активноста, каде што сите што не се согласуваат со политиките на Мицковски треба да бидат пасивизирани. И затоа ние како фракција сме на удар постојано од сите страни. И затоа сте само тројца. И не, добро се, вие пак, пак се обидуваат да не растураат. Не може да не растураат, господин Евтов. Јас пак ви кажам, нема членство фракцијата. Ние сме членови на ВМРО, но... Секое наше излегување во јавност... Идејата е како топка снег. Токму така. Кога се почне се тркала, на крај не знаете... И на крај ќе се свестат членовите да, наши. Дека ниту Груевски има намера да го урива Мицковски, ниту Груевски е во војна со Мицковски, туку дали под притисок, дали заради лична безбедност, дали не знам под, од кој него лични причини... Аферата со стикчиња, односно со УСБ-ња, тоа е измислена односно работа. Со гулап... Гулаби писмоноши. Сушност, а јас ви кажував во една прилика дека кај вас во емисија го кажував тоа. Му користи на Виктор Орбан да ги смири Груевски и Мицковски и да има целосна не, контрола. Не да ги смири, тие никогаш и немаат потреба да се караат. Каква цел има Никола Груевски да се кара со Мицковски? Објаснете ми. Па добро, во еден период Груевски прифати да биде дел на проектот Беса Адени. Ама со погрешни луѓе. Со кој?
што бараше тој да се договара со Заев за таа работа, односно со Зечевиќ, односно со Артан? Што договараше се? Добро. Што бараше се договара со такви групации? Имавте ли вие во тој временски период понуда за средба со Никола Груевски? Не, јас немав. Јас немав од него понуда. Не, дали вие имавте барање за средба со Никола Груевски? Па, ајде, ќе кажеме за тоа некој збор. Значи, да, имаше понуда да се видиме, затоа што имаше нешто што требаше да пренесам. Што требаше да му пренесете на Никола? Не, тоа нема да го кажам. Што треба. Тоа требаше лично нему да му го кажам и тој си прати човек овде да комуницира со мене. На кое ниво? Например, како одат тие, значи, не мора да кажеме, него на кое ниво? На ниво на стар, потврден партиски член, за кој знам дека нема да излаже, нема да изманипулира кај него, нема ништо да направи, и тој му веруваше делумно, веројатно, на тој човек, го прати со прашање. Дали... Јас требаше да му пренесам една клучна порака, очигледно немаше храброст, не смееше, дали... и задачата му беше да од тука, видите, дали... Само е дозволете тоа... ми да го докажам. Дали е тоа на ниво на поранешен амбасадор? Не, нема да го коментираме нивото, господин Нефтов. Во една држава членка на НАТО. Пак ви кажувам, на искусен човек, човек кој знае јади гулаш. Многу за политиката. Многу гулаш. Можда јаде, не знам. Сигурно има гулаш, јаде. Можда јаде, сигурно, ако бил кај него, сигурно јадел гулаш човек. И претходно. Па, не знам. Добро. Значи, пратена е пораката и не е вратено. Но, не, манипулација имаше. Калкулација со пораката имаше. Што да прави? Дали, не, со средбата имаше. Тој пораката не ја знаеш. И јас и ден денес никому ја немам кажано пораката. Никола Груевски е одлучен дека треба да соработи со Христијан Мицкоски, со вам да помене. И ке па, тоа веројатно му беше и задачата, и затоа се одолговлекуваше и средбата, и не дојде до средба, и не дојде до прием на пораката. Одеднаш, гледате, Христијан Мицкоски е во наводници, посвоено дете од сите. Груевски, Заев, Груевски личност, Виктор Орбан, Белград, политичка олигархија, енергетска олигархија. Зошто ве сите луѓе би сакале во наводници? Затоа што сите имат интерес од него, затоа што јас реков. Кој? Секој има свој дел од интересот во него. Кој е интересот од Мицкоски, например? Кој е интересот еден Ковачевски кој нема контрола на процесите или нема доволна контрола? Мислите дека Ковачевски има интерес од Мицкоски? Не. Кој е интересот на сите овие структури? Еден Ковачевски да го замена со Мицкоски. Многу едноставно. Ајде да ја сублимираме во една точка. Тоа е суштината. Да обстои државата ваква каква што е во полураспадната состојба и во беззаконие. Мицкоски е гарант на тоа? Точно. Точно, затоа што единственото нешто што Мицкоски во моментот го интересира е бизнис приказката. Не го интересира него ни спроведување на закони, ни устав, ни почитување на законитост во државата, ништо не го интересира. Го интересираат тендери, го интересираат бизнис работи, го интересираат пари. И тоа во моментот ви се случува на локално ниво, да имаат храброст градоначелниците, барем еден од нив да седне вака како што јас седнувам и кажувам што им се случува, што се случува во државата, да седне и да каже, а комуницираат со мене, ќе кажат и кои фирми им доаѓаат, и кои ги притиска, и за колкав процент кој го зима некој тука во централата во ВМРО и така натаму. Лете, Андонов. И тоа е трагедијата за членовите на ВМРО. Сериозни пелагониски фирми. Сериозни пелагониски градоначалници. Ние всушност сваќаме дека... А мислите дека доброволно го прават тоа? Тие сериозни градоначалници? Не, ние сваќаме дека одредени олигарци кои се ставени на црни листи се де факто вистинските собственици на одредени фирми. Точно. На кои се принудуваат или со кои се принудуваат овие пелагониски градоначалници? А не само пелагониски, да имате работ... и на друго место? И на друго место. Ма не, зошто се фативте за пелагониски? Ние таму имаме колку два града, три града, колку три општини. Тие се малце поголени. Разбирај, да. Тие се малце поголени. Земете ви Источна Македонија потполно исто имате. Колку пари од државниот буџет добија општините сега? Па добија многу пари, некои така? По 2 милиони евра. Така? Како значи некој добија по 20-30 милиони денари. Така, некој добија така? 2 милиони евра. Има општини кои добија 2 милиони евра. Например, Община Ерм, кај што снимаме, добија многу пари. Точно. Гледате, Тимчо Муцунски сега се појавува на фотографии со Јанушев, со баджанакот на Христијан Мицкоски. Значи, тој е дел. Тоа е веќе на друга работа. Не ја допрехме таа работа дел, за хипокризијата на Мицкоски и на неговото семејство. Не, хипокризија. Вие сте против бугари во устав, ширите автошовинизам кај македонскиот народ, шовинизам кон бугари, кон албанци, нели го спомнавме, албанизацијата, а од друга страна одите во Бугарија и бизнеси правите.
Тоа не е хипокризија. А тоа треба нашето членство да го знае. Правите бизнеси со македонски или со бугарски пасош? Тоа е дополнителна работа. Тоа е дополнителна работа. За мене помалку битно, отколку тоа дека вие одите таму и правите бизнеси, а сте против бугари во устав. А идете во таа држава која ви испорачува многу пари. И се враќаме пак на почетокот на она што го прашавте вие, со кого се имале средби во Бугарија и со какви структури. Е, тоа се тие структури со кои тој имал средба и тие структури се водени од поедини бугарски служби, односно проруски наративи на бугарски служби во Бугарија, кои во определен момент или ќе ја дигнат тензијата, па ќе доведеме до драстично нарушување на безбедносната состојба во Македонија, или ќе ја смират, како што сега во моментот ја смируваат состојбата. Така? Дали Ѓорги Иванов и екипа на Ѓорги Иванов се вклучени во процесот на лобирање, да не биде испорачан, да не биде екстрадиран Лјупчо Палевски Палчо? Јас мислам дека да, со оглед на тоа дека дело таа екипа има престојувано во Турција по повеќе наврати, но на пониско ниво се има таму сретнувано со структури турски. И мислам дека тука има нешто друго што треба да споменеме. Тоа е повторно врзано, ако го гледате вие, Хакан Фидан, последната средба беше со Викторија Нуланд која имаше. Само со Викторија Нуланд. Беше Хакан, многу интересна. Хакан Фидан ви тоа беше ми падна в очи. Во Тирана пред 10-15 дена и Хакан Фидан беше во Софија, средба со бугарската министерка за надворешна работа, на Хакан Фидан, кој беше прв човек на МИТ на турската разнавачка служба, сега е министер за надворешна работа и предпоставам ке речите потенцијален можен наследник на Реджеп Тајип Ердоган, не доаѓа во Република Македонија, бидејќи кога дојде во Република Македонија ќе треба да каже кој ќе го испорача, кој ќе го екстрадира Лјупчо Палевски Палчо. Не само тоа, има и некои други работи кои се случува по однос на односите со ќе го испорачат Палчо. Тоа се надевам дека ќе го испорачаат, ама да видиме кога. Ја мислам пред избори и дека тоа ќе биде посебно ме загрижуваат едни други работи. Обидот на таа групација која од ВМРО ДПМН го блокирала процесот за после избори со некои други ветувања. Па кои ветувања не зависат од нас, туку од многу други фактори. Тие всушно се штитат себе си. Па, бидејќи има и логика, своята улога во многу јас нешто друго сакам да потенцирам, господин Ефтов. Ако ја следите Турција, нашите политиканти тоа очигледно не го гледаат, Турција не прави случајни чекори. Погледете стратешка длабочина на Давутоглу и ќе ви стане јасно како делува Турција на Балканот. Погледете ги случувањата со прашањето за испорака на оружје кон Украина, односно S-400 ракети, за замена за добивање на современо американско вооружување, така? Значи, Турција и прифаќањето на Турција Шведска да влезе во НАТО експедитивно, а отпорот кој го пружаше Орбан, па потоа одеднаш пак се смени. Да се вратиме на Турција. Се вратиме на Лјупчо Палевски Палчо. Кога се воспостава релацијата на Христијан Мицкоски и Лјупчо Палевски Палчо? Мислам дека 2000, дури, може да дури и дали Лјупчо Палевски како крајот на 2017 или 2018, но има една работа која треба добро да ја знаете. Мислам, верувам дека вие ја знаете, е, тоа ќе го кажам за гледачите. За публиката, да. Лјупчо Палевски имаше исклучителни релации и поврзаност со Сашо Мијалков и со Зоран Заев, а со него во тандем беше Верушевски. Малиот, синот на Верушев, да, Александар Верушев. Да, Александар Верушев. Значи, тоа е таа комбинација. Така. И ова е период 2016-17 година. Има одредена изјава, како се на прашање на еден портал, на новина на еден портал, кој тогаш е близок со него. Што мислите за Александар Верушевски? Рече дека е патриот. Тој рече дека е патриот. Да, тоа го знаеме. И тука е таа една спојка која е всушност создава немир на многу луѓе во Белата палата. Тоа е спојката на разузнавачките структури, екс-југословенски разузнавачки структури, кои се инсталирани во Македонија и која подржуваат политичката олигархија. Бидејќи така дојдоа до фирмите таа политичка олигархија преку тие структури. Политичка олигархија, енергетска олигархија, која сега воспостави целосна контрола на медиумите, кој ги стави на целосно, вас ве нема под контрола. Па добро, да не биде дека јас ви ласкам во емисија, да ве одобровувам да не ме критикувате за нешто. Нема контрола и се плаќа многу скапа цена за тоа што нема контрола генерално, но гледате,
таа олигархија, која Мицковски имаше потреба да ни ја промовира уште на првата средба, близината со таа олигархија, која лека полека завршува на американската црна листа. Јас ќе кажам еден момент. Дека е доволно компетентна да ја сруши американската црна листа, таа олигархија веќе има целосна контрола на Христијан Мицковски. Над партијата? И над преку него. Зато е направен овој статут. Јас пред да го документирам тоа што сакав, нонстоп прескокнуваме то теми, еден момент ќе ви кажам. Значи, беше јасно дека, дека таа олигархија политичка го поддржува Мицковски, барем мене ми беше јасно, уште 2018 година во некој комуникацији со делови од таа олигархија, во кој исклучително ми беше добронамерно сугерирано да бидам на линија конструктивен. И јас можев од тоа да имам личен бенефит. Добро. Не политички само функционерски, ваши, личен економски, финансиски. Овие ваши пријатели во МПЦ, кои беа вклучени во одредени проекти на Лјупчо Палевски Палчо, против Вселенска патриаршија, па собирање на подписи така натаму, па правење на медиуми, правење на телевизија. Тоа е сериозен проект? Не. Сега ќе ви кажам нешто. Ајде, ја допревте таа тема, мислам... Чисто онака, мислам колко, дака. Чисто онака. Значи, прво и основно, идејата за декларација за МПЦ беше идеја на владиката Петр. И тој ја покрена таа идеја исклучиво и само контра писмото кое го доби МПЦ од Фанар, во кој имаше наведено точки на буквална уцена што треба да направиме за да добиеме од нив Томас. Тоа писмо излезе во јавноста, но синодот се уште не се изјаснува јасно и гласно по тоа прашање, и тоа треба прашање да му се постави на архиепископот, кога мисли да излезе и да го потврди тоа што пишува во писмото и да даде одговор. Немојте ќе ви ставате анатема, бидејќи сега се нервозни. Актуелни се анатемите, а? Многу лесно ги дава тие анатеми. Не дава никој анатеми, не дава никој анатеми, тоа е малку надувана работа во општеството и една друга приказна, анатема не се добива така, не може да се суди така. Но тогаш јас кажав, имав кажано на неколку владици дека нема потреба да се влегува во таа приказка и треба да се излезе од тоа по однос на Палевски. Палевски узурпираше таа работа заради личен бенефит политички, но и материален. Тој има многу пари собрано од диаспората на основ на неговиот патриотизам. И не знам зошто нашата диаспора воопшто вложуваше во него, но очигледно нашата диаспора некако се уште тој патриотизам го разбира многу приземно преку такви делување, односно кафански, ке се изразам пежоративно, муабети, дека ние Македонија ке ја браниме во кафејана, нели? Добро. Е сега, кога дојде моментот да се донесат тие декларации од таму, тргна Палевски по некој од владиците, и тие во желба и во наивност, ке кажам до еден степен, да се покажат дека се големи патриоти, се испосликаа по него. Потоа некој од нив викаа пупу не важи, што е сосема некоректно. Добро, но. Да се вратиме. И тука завршуваме со прашањето за МПЦ. Да се вратиме на Христијан Мицковски. Добро. Една структура олигархиска, политичка, плюс Зоран Заев, кој не крие средби со Христијан Мицковски. Зошто би крие? Ако го видите Панчо Тошковски, па ти од почеток се работува. Линијата на Панчо Тошковски таа уште 2011-12 година веќе има блиски релации со Зоран Заев, значи да не говорам за Струмичкото потекло на... Добро, тоа се лични релации, работи, на Христијан Мицковски. И велите, Мицковски не може да формира влада. И сите математики беа правени дека Груевски во една таква ситуација. Ке се врати. Со групата која ја контролира, ке ја подели ВМРО ДПМН на два дела. Не така. И ке гласа за уставните измени, ви имате некој сосема друг став. Еве, ајде со тоа да завршиме. Велите, Мицковски нема да формира влада, што ќе случува во МРО? Мене ми се чини дека со Игор Јанушев, кој е дел на тој круг кум со Панчо Тошковски и со Сања Божиновска, Мицковски сушно се бори и создава, ако веќе не може да формира влада, да има власта во Белата палата. Господин Ефтов, во правост. Значи, краток ви давам одговор, во правост, ќе го образложам. Ајде, тоа нека биде последно. Еве, околу 68-9 минути. Последно би сакал да биде да го докажам тоа за статутот, многу ми значи, ако дозволувате. Еве, ви благодарам, господине. Чим толку ви значи за статутот, нели? Чим толку ви значи, да. Ќе го благодарам многу. Да, има значење за членството на партијата. Е сега. Токму тоа што вие го зборувавте, која е крајната цел? Значи, крајната цел на Мицковски е да се забарикадира во партијата. Мислите дека тој не знае дека нема да формира влада? Него му е јасно, треба да е слеп при очи
да мисли дека ќе формира влада, па беше ли предвадена во Европа, во Европските задгранични комитети? Која е целта на посетата, знаете? Да ги убеди да дојдат во Македонија да гласаат. Колку гласови ќе донесат? Па тие таму не може да собират 6.500 гласови да гласаат таму, време, за да активираат пратеникот. Во време на Никола Гуриевски едва и се собира. Ма, тоа ви го кажува. Зато и беше сменет. Зато и сменет, зато беше изборниот законник закон за таа 7, 8 и 9 изборна единица. И сега се убедува колку ќе му пратат овде од таму, за да подигне малку од малку. Значи, Мицковски има став дека се бори за секој глас. Тој да е убеден во 61, вака, ќе се прошета на избори. Од тука, го засилува извршниот комитет со лојални луѓе, ама не лојални, знаете како, тоа му има личностна лојалност, но пред се е финансиска лојалност, бизнис лојалност. Значи, тоа се луѓе од иста, од, вие го употребувате терминот, од исти шино. Значи, тоа се луѓе кои се под истиот чадар, кои се под истата финансиска олигархиска, значи, политичка олигархија. Сега крева чадор на Белата палата, тој негов сега, чадор. Он, тој се штити себе си. Колку и да не маргинализира внатре во партијата како фракција, тој знае дека утре членството ќе се побуни. Затоа што тие луѓе кои треба да ја истрчаат кампањата, треба да бидат свесни зашто трчаат. Не трчаат ниту за невлегување бугари во Устав, тоа е изговор да не се оди кон ЕУ, но треба да бидат свесни дека трчаат за невлегување во ЕУ и за донесување на Мицковски на власт, хипотетички, што нема да се случи, нели, за да може да продолжи тоа што го прави сега на локално, на локално ниво. И ќе имате Министерство за енергетика, кај што веројатно истата таа Сања Божиновска може да ја биде министер. Низ тоа Министерство ќе ви се отворат врати за финансирање на фирмите на Вук Хамович, на фирмата на Сања Божиновска, каде што работи во Македонија. И ние да платјаме туги сметки, како држава. Но, уште по-опасно, политичката олигархија да стави рака над Македонија, нема членство во ЕУ и ние да бидеме Приднестровије 2.0. Буквално Приднестровије 2.0. И тоа ќе дојдеме во ситуација, ние ќе викаме Руси има, нема директно Руси да дојдат, нема да слета Путин во Македонија да ги работи тие работи. Други луѓе ќе го работат тоа. Но државата ќе остане замрзната, сите ќе заминат, ние нема да бидеме на возот, кај што треба да бидеме. А возот се процесите кон Европска унија. И, ајде, уставот. И уставот, односно статутот, односно устав на ВМРО-ДПМНЕ, и вика вака. Во членовите, е, 59, 60, 61 и 62 се регулирани по стапките за конвенција. Ниту видовме одлука на извршен комитет, а вика извршниот комитет донесува одлука за свикување конвенција за избор на кандидат за председател на државата најмалку еден месец пред закажаната конвенција. Ние немаме одлука на извршен комитет, на централен комитет, не извршен комитет, централниот комитет донесува. Понатаму никаде не е регулирано во статутот дека треба да има правилник за кандидирање. И доаѓаме во состојба да, врз основа на одлука на извршен комитет, донесена во декември месец, Мицковски се повикува во огласот кој го објавува партијата за кандидати, се повикува на членовите 38, 40, еве ги, 38, 40, 41 и 42 кои се однесуваат, воопшто немаат врска со конвенцијата. Конвенцијата со збор не се споменува тука, се повикува на нив и распишува оглас во кој додава посебни услови, каде што вика, кандидатот да достави предлог и програма за работа. Кандидатот, односно председателот на Македонија, има уставни обврски за работа. Нема, не е тоа политичка партија, па да има владина програма. Туку има стриктни обврски што може да прави. Каде треба 30 конвенционери, односно делегати на конвенцијата, да ја подржат таа кандидатура, а во статутот тоа такво нешто нема. Што сакам да кажам? А да не зборувам и за тоа дека листата на членови на конвенцијата не е објавена никаде, ние не знаеме кои се членови на конвенцијата, и нема да проширувам да објаснувам како се избираат тие луѓе и што е се направено за да бидат под контрола. Но главната поента и пораката до членството е, кога може да ве манипулира вака со статут на партијата
и да ве злоупотребува, како што кажавме пред малку, за што да гласате и како да го поддржите на избори, замислете хипотетички премиер со неограничена власт во Македонија. Од таков профил како што е Мицковски, кога не почитува статут на партија, дали ќе почитува устав и закони на државата. И што ќе ни се случи потоа? Господин Донов, лето ве три минути покажува дека треба прашање поставам. Бидејќи ќе оставам да зборите, вас и другите гости имате вакви монолози. Затоа се постават прашања во мисата во центар. Пала многу, вие многу среќа. Многу среќа. Јас одговарам на сите прашања, не постои прашање на кое нема одговор. Се гледаме во некоја следна прилика. Ви многу среќа. 74 минути. Многу. Кажавме многу работа. Фала многу. Ви благодарам. Не докажавме се. Па добро. Ќе оставиме за друг. Како велат? Добра диета, кога ќе престанете да јадете, тоа кога е најсладко. Фала многу. Овој втор пат ми го кажувате во емисија. Па ништо, поправено. Фала многу, се гледаме следната. Ви благодарам многу. Ова беше интервјуто со Оливер Андонов. Ви реков дека нема да зажалите. Едно интервју кој кажува многу работи. Кажува многу работи што се случува во државата. Таа контрола на политичката, енергетската олигархија врз ВМРО ДПМН, што ќе се случи, гледате, едно изолирано, едно индивидуално мислење, едно мислење кое тече всушност проти реката. Реката која очекува дека ВМРО ДПМН ќе формира својата влада, дека ќе победи на изборите на 8 мај. Гледате, Оливер Андонов дава некои сосема други поинакви стојалишта и затоа се интересно овие мисли, затоа се интересно овие интервју, бидејќи се обидуваме да отвориме поинакви видици. Тоа го кажуваме и во овие мисли кои се наменети за мембари. Гледајте ги интервјуата недела 20 часот, емисите за мембари вторник 20 часот и 30 минути, до недела и до вторник. Пријатна вечер, Македонија, каде да си.